vida. Opa, vaca. Volvemos a ello. Македонија против Финска. Во кој ќе биде? Јас сум на 29.11. Значи Македонија победи. Мислам не. Само ви кажувај не. Како се вика на Лаковец? Од друга се. Не ви кажеме. Барселона. Ева, тука имаме. Дриво. Имам си ново тима. Така ги. Имам. Откле. Е. Ова ми остана. Лево. Барса. Дечки, ќе ви кажам не сега. Мајде, само ќе почнеме. Барселона. Дортмунд, ајде! Напред! Русија дошла, нема, нема. Барса! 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 Мана дава голче. Во 90-та минута. Стои до 50.